Повеќе од 600 пензионери од цела Македонија се собраа денеска на традиционалните пензионерски средби. Домаќин беше Здружението на пензионери од Тетово. Ова е традиционална средба на пензионерите од Македонија. Домаќин е Здружението на пензионери Тетово преку активот на жени пензионерки. Годинашнава, да ја речам, приредба или собир се организира по петти пат и веќе станува манифестација која е одомаќинета, речиси во сите здруженија на пензионерите во Македонија. Овде во оваа сала денес имаме 21 здружение со околу 600 и нешто повеќе пензионери. Целта ни е да ги запознаеме оние што не се од Тетово со знаменитостите на овој град, историските вредности, културните вредности и едновремено да се дружиме, да речеме така, да го збогатиме пензионерскиот живот. Желби за успешна работа, многу вакви другарувања и поддршка од општината за натамошното дејствување на ова здружение, упати градоначалникот на Тетово, Теута Арифи. За мене претставува особено задоволство можноста денеска да одвојам малку време со нашите многу драги пензионери. Значи, Друштвото на пензионерите организира настан што е годишен и каде што јас бев почестена и поканета. Апсолутно дека нашите политики на општината се политики кои се однесуваат на соработка со сите организации и особено ќе дадеме предност на луѓето од третата возраст, затоа што многу ја цениме нивното знаење, го цениме многу нивното знаење, нивното искуство и мислам дека нивните совети можат да ни помогнат многу за да ние сите бидеме поуспешни. Им посакувам долг живот, добро здравје и многу љубов и среќа. Пензионерските средби се вклучени во редовните активности на Сојузот на пензионери на Македонија. Се одржуваат биенално и ова беше петто вакво пензионерско дружење.